Стоп за Мала Река! Стоп за Мала Река! Стоп за Мала Река! Стоп за Мала Река! Ни горчат вашите бомбона бизниси. Стоп за Мала Река. Со транспаренти граѓаните во Кочани излегоа на мирен протест против изградбата на мини хидроцентралата на Мала Река. Лошите временски услови не ги спречија уште еднаш да го покажат своето незадоволство кога е во прашање проектот Мала Река. Бараат оспорување на веќе издадените дозволи од претходно, како и приказ на јавната расправа, на која е дадено позитивно мислење. Поддршка добија и од политичката партија Левица Кочани, со цел да се спречи овој проект. Проектот Мала Река очигледно дека наназад со години се протина на мала врата, значи во неколку наврати, со голем број на измами, да кажам, крајно нелегитимно. Веќе Мала Река, се надевам дека ќе имате можност да се качите горе да видите и таму што се случува. Проектот се реализира, мала хидроцентрала на Мала Река. Мала Река е вистина мала река. Значи, станува збор за еден многу малечок водотек кој што практично, ако го зафатат, таму воопшто капка вода веќе нема да тече, ќе изумре целиот свет, целиот жив свет што живее во рекичката и околу рекичката, а да не зборувам за дрвосекот кој што се случи за да пристапат до таму. Така што граѓаните го искажуваат своето незадоволство поради ваквиот начин на кој што се тераат работите, значи најпрво нелегитимно, без јавна расправа, дадено е позитивно мислење од страна на општината во 2017 година, потоа е дадена согласност за градба повторно, значи измамени се граѓаните, односно не е искористена можноста на референдум да се изјаснат дали сакаат или не сакаат таму да има хидроцентрала. Дополнителен проблем е и користењето на патот кој води кон брана Градче. Како што посочија на протестот, тешките возила го уништуваат патот, а тоа е спротивно на сите законски одредби. Рано летово е дадена и дозвола за користење на локалниот пат и покрај тоа што тоа се коси со постојните законски одредби, бидејќи по тој пат постојано се движат возила кои што се над 5 тона тешки, што значи и ќе останеме и без патот до брана Градче и без Мала Река. Граѓаните се со право револтирани, значи јас ги поддржувам и ќе направиме, ние како политичка партија зборувам, дека ќе направиме сѐ што можеме, иако во ваква доцна, одмината фаза, да ја спречиме изградбата на Мала Река. Надлежните да преземаат одговорност се порача од протестот во Кочани. Во спротивно, протестите ќе се радикализираат со физичко попречување на изведбата на работите.